Како што одминува времето и сѐ почесто сме зависни од технологијата, младите кај нас сѐ помалку ја негуваат традицијата низ годините наназад. Дочекот на Стара Нова година или Василица се прославуваше на автентичен начин со маскирање и посета на домовите, навестувајќи го доаѓањето на Старата Нова година со традиционалното извикување на зборот сурува. Во секој град има различна традиција или, народски кажано, секоја куќа со свои обичаи. Како се одбележа овогодинешната сурува или Василица, дознаваме од анкетата што ја направивме во Каменица. Па, според мене, сурува Василица треба да се почитува, да се задржи. Традицијата. Бидејќи Нема сега због традиција од кога сам постојало и ни треба да продолжи. Дали младите ја почитуваат? Па, синоќа на два пати доаѓаа по две-три групи, собираат нешто, јаболки, ореси, паричка, така. Одбележувањето на Стара Нова година, или позната во народот како Василица, во Македонска Каменица, како и во поранешните времиња, се одбележи и оваа година. Се одбележа, меѓутоа, мора да признаеме дека не со тоа присуство на коледарчиња, на деца кои одат од куќа на куќа, пеат така наречени василичарски песни. Оваа година, веројатно дека причина е пандемијата, COVID-19, се одбележа, меѓутоа во помал број. Јас живеам во сопствен дом и имав прилика синоќа со сопругата да пречекаме повеќе коледарчиња, нормално да ги почестиме со тоа што дал Бог, да им дадеме паричка и задоволни да ги испратиме. Беше супер, беше порано, ама сега због оваа болест и не може, не бива. Нема, мора се почитува. Доаѓале групи на Не, по две-три, те сме комшии, не сме. По две-три деца, до четири повеќе не се доаѓа. На три-четири партии доаѓа и толку, не. Поради пандемијата од коронавирусот, оваа година суруваскарите кои одеа од куќа на куќа, речиси и да немаше, или само по една до две групи со тројца, највеќе четворица василичари, дознавме од анкетираните граѓани.